Од 5 до 16 јуни, агенцијата Market Visions провела истражување, односно побарала одговор на прашањето за која партија ќе гласате на наредните избори. Според резултатите, повеќе од 40% од гласачите одговориле дека нема да гласаат, дека не знаат за кого ќе гласаат или дека ќе го поништат ливчето. Од оние кои се определени, во убедливо водство е ВМРО-ДПМНЕ со 22%, а 11,5% од испитаниците рекле дека ќе гласаат за СДСМ. Според истата анкета, за ДУИ би гласале 9,2%, за Левица 5%, Алијанса за Албанците 3,5%. Понатаму, стои во анкетата, вкупно 60,9% од испитаниците немаат доверба во ниту еден лидер на политичка партија на македонската политичка сцена. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ има доверба од 12%, во однос на Димитар Ковачевски, кој има доверба од 6,1%. Доверба на Али Ахмети му дале 5,9% од испитаниците. Во Димитар Апасиев веруваат 3,7%, а во Никола Груевски 2,9% од испитаниците. За разлика од анкетата во февруари, Мицковски има благ раст од 11 на 12% во популарноста меѓу гласачите, а Ковачевски пад од 8,2 на 6,1%. Споредено со февруарската анкета, ВМРО-ДПМНЕ бележи раст за нешто повеќе од 1%, СДСМ пад за 0,9%. Популарноста на ДУИ, Левица и БЕСА растат. Повеќе од половина или 56,8% од испитаниците би излегле да гласаат доколку утре се одржат избори. Анкетирањето било спроведено од 5 до 16 јуни 2023 година со употреба на САТИ метода, телефонско анкетирање со помош на компјутер на примерок од 1200 испитаници со ниво на статистичка грешка од 3% и интервал на доверба од 95%.